Екипи на јавното претпријатие Стипион деновиве се ангажирани во штипската населба Ново Село. Се работи за одржување на тековната инфраструктура, за што од општинскиот буџет се одвоени 200.000 денари. Се уредува дворното место на подрачното училиште Ванчо Прке и на клон Росица од делот од градинката Вера Цири Вири Трена, со што моментално се врши расчистување на теренот, планирање и валирање. Предвидено е за десетина работни дена да се постават околу 150 метри квадратни павер елементи, бехатон плочки, кои што ќе придонесат за подобар визуелен лик на оваа градинка, на овој двор. Освен уредување на дворното место на подрачното училиште, се работи и на уредување на речното корито на Брегалница. Пред неколку години во повеќе наврати се случуваше во овој дел од градот да се поплави реката заради немарност и неодржување на коритото. Така што со ово уредување се работи не само на естетскиот изглед на коритото, туку и на безбедносните димензии на жителите кои што живеат во овој дел од нашиот град. На уредување на коритото пак работат екипи на јавното претпријатие Исар.